И денеска се дружиме со добро познатото музичко дуо на Балканот, а тоа се браќа Арџик. Тие се двајца браќа близнаци кои што ни доаѓаат од Македонија. Добро дојдовте, Давор и Давид. Како се чувствувате денеска? Марио, добро те најдовме. Супер. Некако ми делуваш ти девојче познато од некаде. Знаеш ти многу добро од каде. Абе јас од некаде сигурно те знам тебе, Ние ама не многу знам. добро се знаеме и приватно, морам да кажам. Од каде? Од каде, па знаеш. Добре, може да продолжиме. Треба да кажеш тука сега прв пат вака за публика. Да кажеме за публиката. Не, да кажеш ништо за публиката. Позната си бидејќи некој трето лице, значи ви има запознаено и тоа е тоа. Точно така. Може да почнем со прашања, така? Одма ќе пукаш. Ќе решеташ одма или како? Одма. Најпрво би сакала да ве прашам како започнавте вие со музиката? Од кога се јави таа желба? Можеш слободно кажи да не се преклапаме, па ќе Од продолжиме. мали нозе мислам дека имавме некои тенденции, да кажам, кон музиката. Израснавме гледајќи музички такмичења. Опонашавме, глумевме како се такмичиме на музичка сцена уште од мали нозе. И на крај тоа сега моментално и ни се остварува. Нереално еве да кажам и што стигнавме до овој левел, Давор да биде и во едно големо такмичење, да биде во улога на помагател, ете во стручно жири. Не очекувавме искрено дека толку брзо ќе стигне тој успех, но мислам дека сега се носиме многу добро со тоа. И ќе продолжиме да работиме со ова темпо и да се надоградуваме константно. Јас морам да кажам дека уште како мали тие двајца имавме најдобри другари двајца со кои што заедно почнавме се бавиме со музика. Мислам дека тоа беше од 13-тата година, ако не и помали. Како што кажа, понашавме музички такмичења, морам да кажам дека многу беше интересно тоа, што ние имавме една, пошто во нашиот двор има една додатна куќа каде што се собиравме ние и правевме музички такмичења. Ти не знаеш колку, па менувавме сцена, па имавме завеси да не се гледа такмичарот што пее, па гласови. Па тастери имавме. Па тастери, па се расправавме. Дали знаевте дека уште од мали ќе стигнете до тука? Па некако јас лично за себе можам да кажам, да, бидејќи какви ти се мислите, таков ти е животот. Некако како да знаев дека мислам ние уште ќе се унапредуваме, уште ќе продолжиме, мислам дека не сме ни на пола пат. Меѓутоа со многу работа, со труд и со желба, со амбиција и за луѓето што не гледаат сега, верувајте, се е возможно. Можам да кажам дека уште на почетокот кога почнавте со музиката, многу луѓе од Македонија не ве поддржува. Зошто мислите дека е тоа така? Генерално еден библиски стих вели пророкот никогаш нема да биде прифатен во својата околина. Не мисли на пророк, сега мисли на... Да, не мислам конкретно, тоа е нели жаргонски кажано, алегорично. Мислам дека не бевме прифатени бидејќи целевме на нешто многу поголемо од тоа што луѓето мислеа за нас дека можеме да го постигнеме. Ние стварно целевме големи работи и уште целиме на големи работи. А луѓето, како што кажав, мислам дека не беа спремни и дали сакаат или не сакаат да не видат таму каде што сме сега, но ние сме тука и како што кажав ќе продолжиме да го правиме ова што го правиме со полна паре. Да, но вие бевте прифатени од србите, но не бевте прифатени од македонците. Вака, Марија се викаше ти така? Марија ти беше. Мислам дека беше Марија, ама не сум сигурен. Проблемот генерално мислам дека беше тоа што се презентиравме на некој начин и се уште го правиме тоа доскоро еве. Сега почнавме нели и кога почна да не викаат и по емисии така натаму во Македонија да зборуваме на македонски, меѓутоа ние се промовиравме повеќе на српски јазик и песните ни се на српски и нашето потекло по татко е од Србија, еве ексклузивно поточно од Пирот ни е потеклото. Пирочанци. Пирочанац. Така да стварно не го ни гледам проблемот во тоа, ти имаш артисти од некоја држава, еве конкретно од Србија, од било каде, од кои што пеат на англиски јазик. Па не значи дека тоа е нешто лошо, ја можам да пеам на било кој јазик. Така мислам дека музиката треба да шири љубов повеќе, а не омраза и... А што се однесува на нашиот изговор, зошто се промовиравме во Србија па во Македонија, искрено не ни даде никој шанса кога почнавме во Србија. Иако имавме големи успеси, да кажеме, на социјалните мрежи на српски јазик,
во Македонија не бевме никаде викнати во ниедна емисија, на ниедно гостување. Ама не примети најголемиот шоумен во Македонија, number one, човекот кој што можам да кажам дека е и зачетник на некој начин на шоу бизнисот во Македонија, тоа е Бојан Јовановски, Боки 13, кој што можам да кажам дека стварно овој период ни пружи многу голема рака и многу голема поддршка добивме и добиваме од него за све што правиме. Да, вие имавте настапувано многу често во Србија, Црна Гора, мислам дека и на турнеја имавте отидено. Дали некогаш ве имаат повикано во Македонија да настапувате? Ти си решила да правиш. Па види сега периодов да сме добивале понуди. Меѓутоа нашата цел беше и кога бевме на турнеја, проблем имавме со тоа што сега имаш една песна и малку е проблематично да настапуваш само со една песна, ти константно мораш да пееш други песни. И сега нормално ќе го правиме и го правиме тоа, меѓутоа ете сакавме да почнеме да вадиме своји песни, повеќе своји песни, па да почнеме некои припреми ете сега периодов за настапи во живо како во Македонија, така и Додека сме кај лично вашите песни, знам дека лично вие ги пишувате сите ваши песни. До сега ги имате напишано сите ваши песни, освен една песна, која беше за време на едно музичко такмичење. И таа имавме удел и во таа песна, имавме удел. имаше удел, да. Да. и во Од каде таа таа инспирација вие да ги пишувате вашите текстови на песните? Пак може да се надоврзам на ова прашање. Како што кажав, кога понашавме музичко такмичење сами на 12, на 13 години, во одреден дел од тоа музичко такмичење мене ми падна на идеја дека ние кога стигнавме до финалето, во сите музички такмичења кандидатите добиваат и песна. И сега ја паднав на идеја дека можеме да направиме дел од нашето такмичење од тоа време, каде што ние сами ќе си ги пишуваме песните. И најдов една песна, значи веќе постоечка во тоа време. И тргнав сам да напишам текст. Мислев дека тоа што го правам во тој момент е сулудо, но кога видов дека на луѓето од страна им се допаѓа тоа и на повозрасните од мене, да кажем постара сестра 7 години од нас, кога таа ја слушна текстот што го напишав јас на веќе постоечката песна, она беше многу изненадена. И во нашето друштво почна таа песна дури да се слуша во тоа време. И тоа беше, да кажем, можеби првиот чекор кон тоа да правиме ние наша авторска музика и така натаму. Да ве прашам со кој ви е желба да направите дует? Со која музичка звезда би сакале да направите дует? Мислиш генерално Генерално. музичка звезда од било каде? Од било каде. Не знам како мора да се размисли, не знам како би ти го одговорил прашањето, пошто све зависи до песната, никој не знам. Стварно, јас лично не би знаел да ти одговорам. А од Србија имате вака некој... Па затоа ти кажа генерално, кажа да. Не знам. Со било кој би снимил дует, доколку имаме добра песна за тоа и доколку ни се поклопат енергиите, да. Значи, битна е песната, битен е вокалот што ќе биде во песната, значи целиот проект да се совпадне, не е значи само името да биде присутно во песната, а песната да не е добра. Значи, ако е само името големо, а песната не е добра, мислам дека и тоа не е предзнак дека песната ќе биде успешна. Значи мора све да биде поклопено во песната за да биде Некако успешна. мислам дека некои работи се променија доста на естрадата. За разлика од порано, ако големо име отпееше некоја лоша песна, песната стануваше хит, што денеска е поразлично. Денеска имаш no-name имиња што вадат добри песни, песните стануваат хитови, пошто ја имаме апликацијата. Совршената апликација за маркетинг на таленти генерално, не само во музиката. Тоа е TikTok дефинитивно едно од секој што го оспорува TikTokот, мислам дека многу греши. Само совршена за тие што знаат да користат. За тие што не знаат да користат, Како една песна може да стане хит преку TikTok? Еве вака на кратко, ако може да ни објасните, што вие користите за вашата песна да стане хит и слушан? Верувај дека ни ние не знаеме што точно треба да се направи. Сега нема правило, нема некоја магична формула за да ти кажа мора ова да се направи, песната ќе биде хит. Имало песни кои што јас сум мислел дека не 100 него 300% ќе бидат тренд на TikTok, дека ќе се снимаат луѓето, дека ќе станат популарни, ќе добијат некој публицитет. И не било така. Имало песни кои што сосема случајно сме ги објавиле као еве конкретно имавме песна преработка на една турска песна Црна жена,
он знае. Година дена ни стоеше у филка, него имавме ставено, пошто ние само рефрените ги ставаме неколку дена пред да излезе песна, но за ова немавме намера уопште да ставиме ништо. Ете, тој период немав некоја креативност, не знаев, луѓето што не пратат знаат на кој начин ги снимаме клиповите и колку се креативни, на кој начин се ги изведуваме клиповите. И он ми кажа, ајде да го ставиме рефренот од оваа песна, песната е скоро Да, милион бидејќи пред прегледи. таа песна имавме една песна што извадивме и не помина добро на TikTok и Давор беше малку разочаран. Ама Ја, од таа песна верував да, многу. а он веруваше многу во таа песна, а го имавме и ова од оваа песна, од Црна жено, што ни стоеше така во фиока да кажем, и му реков на Давор кога веќе немаме контент да пласираме на содржината, немаме идеи, еве ова не поминува што го извадивме, да пробаме со ова да го ставиме. Па на крај го ставивме тоа и преку ноќ експлодираше на социјалните мрежи и десетици илјади луѓе се имаат веќе снимено со тој саунд наш на TikTok, што ни искрено многу драго и ете луѓето го препознаат потенцијалот во таа песна. Иако во другава не го препознаа, например. Имам едно прашање за Давор. Во Хајп Звезда кажа дека во денешно време повеќе поминува народната музика. Зошто мислиш дека е тоа така и зашто се враќа тој тренд? Па мислам дека и на помладиве генерации, на тинејџерите, јас не сум тинејџер веќе, одамна. Во мозокот се уште, ама Во мозокот сум, викаат дека таа годините си го прават своето. Не сум сега ни стар, ама не сум ни тинејџер. Меѓутоа мислам дека кај тинејџерите некако им здосадија тие некои комерцијални, не скроз, меѓутоа мислам дека здосади тоа веќе некој претеризам во текстовите на многу комерцијални песни. Види, ти можеш да бидеш провокативен меѓу редови. Знаеш, читай ги текстовите, размислувај ги текстовите на постариве песни од некои постари пејачи. Исто така постојат многу безобразни текстови, меѓутоа све тоа е кажано меѓу редови, дури и поперверзни песни од овие денешниве комерцијални Да, што знаеш се зашто е тоа така? што на ум, то на друм. да, но мислам А се дека интересно. тоа така бидејќи порано имало многу квалитетни текстописци. И ако некој сака добра песна, ќе го контактира тој текстописец и ќе му направи. Во денешно време сите сакаат да творат музика и сите сакаат да бидат автори на своите песни. И затоа имаме морена шунт песни и немаме квалитетни песни во денешно време според мене. И мора да се дерат луѓето и да прават една дерачка музика, една Ама и тоа ужасна има, за уши. и тоа има публика. Има публика, факт. И има публика, јас нема да кажам дека нема. Но квалитетот тука е многу минимален и прашање дали воопшто го има во тие песни. Да, Прашуваш но ме. можеме да кажеме, мислам дека рапот се уште Ова денеска не е рап. Да. Што некој што се Ова се некои представуваат- модулации, ова не е рап, ова е трап, ова е нека модулација, значи не е тоа рап, правиот рап. Бидејќи у правиот рап имаш душа и тие автори што правеле прав рап, права рап музика, меѓу редови знаеле точно да погодат таму каде што треба и порано да кажем тоа си имала своја голема фан база. Иако денес не поминува тоа толку добро, но порано го правеле тоа добро. Мада јас пак мислам дека и добра рап песна би поминала, ако е добра, ако има смисла, мислам дека за секој има простор, сега ја не зборам против тие луѓе. За секој има простор, ние сме експериментирале и со такви, значи ние сме рапувале на почетокот, сме правеле, меѓутоа ете луѓето највеќе не прифатија, што ми е чест и задоволство, се гордеам со тоа што луѓето најмногу не прифатиле и најмногу ги слушаат песните што се така по пејачки, да кажам. А на вас идеите за пишување на песни од каде ви доаѓа? Дали е тоа од дома или во студио? Дома не учат, викаат вака и вака ќе напишеш. Јас сонувам па ми доаѓа на сон текст и викам сега ќе го запишам. Нема правила, реално. Мислам, ако имам инспирација во тој момент да напишам нешто, ќе го почнам. Дали ќе биде тоа пред спиење, дали ќе пред да се туширам во WC ќе напишам некој текст, некоја идеја ќе ми дојде. Потоа настанува песна, значи тоа е сосема спонтано. А кога циљам на пример да направам некој добар текст, нема да го направам. Генерално најголемите работи нас и најголемите текстови вака како што кажав ми за песнава што ни се слуша Црна жено, ни се дешаваат спонтано. Значи не ни се дешава планирано ништо. Бидејќи кога планираме уткаме, а кога ни се дешаваат поспонтани работи, тогаш па некако погаѓаме во центарот. Ама и кога премногу сакам нешто да го направам ја и он па не ни оди како што треба. Ако премногу желба имам да направам Да. нешто, така да некако се научив да оставам да го дадам најдоброто од себе, али да оставам да не очекувам прееше од Да, за да не изгориме во некоја желба, реално. Ајде сега нема да ве се наутам, јас сум плава, но може ли за гледачите да испеете Црна жена? А ти ќе пееш ли со нас? Јас не знам да пеам. Ама што има тоа врска? Чекај, добро, ти јас беше ти плава? давам Ти задача. повикаме Ермани, ви луѓе ќе пеат сите. Да. Значи ти кога беше
Јас кога морам да кажам нешто на нашите гледачи, ја во моментот кога се исфарбав да бидам темна, односно кафена, они извадија песна што се викаше Плава жено. Од кога се исфарбав плава, извадија песна Црна жено, така беше? Така Ова беше. нешто Обратно контра. беше, но добро. Да, тука сме негде. Ајде, ке може ли да испеете? Може, ајде. Ајде. Заведе ме црна жено, заведе за дан, заведе ме црна коса, превари чу знам. Nije mi svejedno, žali Bože burme dve, noćas bit ću njen, a sutra oženjen. Браво. Сега вака имам една мала рубрика. Како се допаѓа текстот на оваа песна? Мене многу ми се допаѓа. Ние ми свеедно, жали Боже, бурме две, ноќас бишќу njena, sutra Од oženjen. каде ви текна тоа? Зашто баш тој текст? Што значи тоа? Ај малце да им појаснам. Тоа треба... на нашите Па не знам, види твојот иден вереник, прашај го. Добро, вас ве прашувам заедно. Само ќе кажам, знаеш, Еве мојот иден вереник да го прашаме. идејава за текстов не беше моја, морам да се оградам. Значи идејава беше негова. Но За да, овој бе. текст, да. Ајде да вр појасним. Не знам, кој што гледаш бурми уште немам на рака. Рано е, мислам дека. Па не знам, ете така во моментот, као што викам, ми текна, имав добив некоја инспирација, така се инспирирав и од некои други песни, слушнав некои животни приказни од некои мои блиски луѓе И така. и го напишав рефренот за таа песна и... Значи неката вторите можете и од Ама видиш, многу луѓе се пронајдува во песната. и од трети Да. ситуации да се инспирираат, не мора само од сопствена. Добро, сега да продолжиме ако може со една моја рубрика. Јас вчера на Инстаграм Добро. запишав, ставив question да ме поставуваат прашања за вас двајца. И ја мислам дека не прашав, додуше ниту едно прашање од Предпоставувам тие што дека се прашањата се овде. турли тава. Не знам што се, вие ќе одлучите кој ќе го одберете и кој ќе го прочитате. Внатре има 8 прашања, 2 ќе останат, не ги одговараме, а вие одлучувате. Само мора да одговорите на сите. А што ако не ќе да одговорам? Мора да одговорите, нема не. Ние ќе одговориме и ќе гледаме да бидеме искрени. Да, нема не. Ајде. Што Може ја да почнеме со Давор? Добро. Да. Ајде влеч. Извлечи, ја ќе го прочитам, ти ќе ми одговориш. Дајме го ливчето. Ја малце со Видиме- туги да видиме ракописи имам Давор проблем ако не ти што се... извлече. Зошто мислите дека македонците оставале лоши коментари и не ве поддржуваа? И не ве поддржувале? Па добро го кажавме тоа заради тоа што се промовираме и промовиравме уште од самиот старт со српски песни на српски јазик. Добро. Иако во ни еден момент не кажавме дека нема да извадиме песни на македонски јазик, но ете бевме на некој начин, но Дали нема во врска. блиска иднина планирате да извадите некоја песна? Нема која ништо сме да веќе- откриваме за сега, Ама зошто да не? ама зашто да не? Добро. Давид? Ајде. Да промешам, Why not? да се промешам судбината, чекај. Ајде. Ова. Овие враќани ти се, омаџијани ти се овие Да. прашањава? Добро. Како се запознавте со Боки 13? Многу интересно. Мислам дека он го кажа во еден подкаст, во прошиот подкаст го кажа тоа како ние се запознавме со него. Во суштина тој не контактираше нас, пред се со порака нели на српски јазик. Пораката гласеше пошаљите ми ваш број телефона. Да, значи Боки сакаше нели да гостуваме кај него во подкаст, он мислеше пред се дека ние не сме од Македонија. Но ние генерално сме биле блиску. Он тоа не го знаеше во тој момент и кога му кажавме дека сме ние од Македонија, тој се изненади на почетокот. И стапивме во контакт, уште првото појавување кај него дома кога не викна, тој не очекуваше дека ние ќе упаднеме така спектакуларно. Значи на социјалните мрежи нашиот упад кај него дома број, па можам да кажам, можеби и стотици илјади лајкови и милиони прегледи. Кога ние со Давор одлучивме да не му упаднеме рандом, ние кај него дома влеговме со тапани, со музика, он се изненади на почетокот, ги разбудивме сите комшии. Дури полиција сака да вика. Дури Дали- полиција сака да вика од комшиите. Дали се На чувствувате Боки? малце виновни со тоа што еве да кажам, прикажавте јавно каде се наоѓа куќата на Боки 13 и после тоа мислам дека Боки 13 имаше ставено стори дека многу деца му дајаат Буки дома 13 и приватно кажува, вика ми направивте голем проблем со тоа што му се видела куќата, ти не знаеш. Ние пред некое време кога се договаравме за подкаст, за кај негова емисија некои идеи кога си разменувавме, баш ми го спомна тоа дека цело време деца му доаѓаат дома да се сликаат. Види, тоа не е лошо е, некогаш е лошо, меѓутоа голем успех е и да те поддржуваат и сакаат толку деца и да те гледаат, знаеш ли? Реално, значи Боки е од, мислам, да не кажам од постарата гарда, но Боки веќе има кариера преку 20 на години.
Значи ти да успееш на Боки сега после 20 години, ти да успееш деца, значи да ти доаѓаат пред врата. Што се родени пред 5 години. Значи не пред 5 години, но ти доаѓаат деца дома од 10-15 години, а ти да си од постарава гарда, значи правиш нешто стварно многу добро. Ама он ги почитува многу и он стварно, колку што разбрав и колку што гледам што објавува, он на сите им отвара врата, овие се радуваат, скокаат, се сликаат, тоа е стварно нешто. Ајде да продолжиме со прашањата, бидејќи мислам дека немаме многу време, Ајде. а јас сакам да се одговори на нив. Ајде, читај. Прочитам. Зошто Давор негирал дека бил во врска со Љупка? Сам си го извлече. Прашањево мора да кажеш. Биди брз. Не сум негирал, не сум негирал затоа што вистината ја кажувам. Не е да лажам. Ние тоа што го направивме таму во тој шоу програм беше чисто за шоу, ништо Давор све прави за шоу, кај Значи него тој нема бакнеш емоција. беше само за на сцена. Па да, затоа што претходно некако имаше работи кои што знаеш, публиката ќе се врзе за една личност и са у некој шоу програм и тоа е секогаш така, само таа личност ја гледа најмногу и само на таа личност ти се дава најмногу публицитет и така натаму. И си реков, мора овој пат, оваа епизода мора ние, нашата група, да ја погледаме, ќе направам нешто кога се паднав мета. Со нејзе така се договоривме Браво, интересно си одигра, морам да кажам. и бевме најгледани таа епизода. Значи си го Да. успеав тоа што сакав и го исполнив. Ајде. Давид, мислење за Боки 13. Боки 13. Да, Бојан Јовановски. Да. Многу позитивно мислење имам за Боки 13. Мислам дека единствената светла точка за шоу бизнисот во Македонија, за на Балканот нема да кажам, но во Македонија сигурно Боки 13 е најсветлата А и на точка балканско за ниво шоу е еден од бизнисот. најдобрите, А и на сигурно. балканско ниво е еден од најдобрите. Така да останативе во Македонија да не ги увредам, ама може да си пакуваат кофери реално. Давор. Уште по едно извлекувате. Само бидете брзи бидејќи немаме многу време. Кој од пејачите или познатите личности ви е на блок? Никој. Немам блокирано никој. Јас лично. Знам дека пред доста години, има 5-6 години сигурно, без никаква причина, јас неа ни познам лично, еве. Марија Шерифовиќ ми има блокирано. Ти има блокирано? Да, ама не знам зашто, стварно не ја знам причината. Не, јас неа не ја познавам ни лично ништо. Може би некоја грешка, некоја забуна, не знам. Зашто ми има блокирано ете. Добро. Она може би знае. Може би знае. Ајде последното прашање, ова нека биде Последното прашање за Давид. Кога планирате да се жените? Марија. Сакам Двајцет. тоа да биде спектакуларно, но ќе биде во блиски иднина. Се надеваме дека ќе биде во блиска иднина. Кој се надева? Па еве јас. Ти зошто? Па, така. Ти да се надеваш за моето женење, како Да. така? Како така? Не знам, гледачите знаат. Луѓето знаат да ги прашаме позади камериве? Сигурно. Боки 13 најави во неговиот подкаст дека ќе промовирате песна на Хајп звезде. Точно. Кај него не откривте името на песната, дали ќе го откриете тука? Нема Или се ни уште. тука нема? Не, нема се Зошто? уште да го откриеме. Види, многу песни постојат со такво име, еве тоа ќе ти дам некоја индикација. Многу песни постојат со такво име, многу познато име е генерално, али не можам сега да го откриам. Нема да биде ништо што не е видено како име на песна до сега, туку стварно многу пати е видено. Мада мислам дека се уште рано. Ние треба да влеземе во студио, да ја, пошто имаме демо верзија, треба да се отпее од поново песната. Балада е песната, многу е интересна. Мислам дека добро ќе помине на друштвениве мрежи. Ќе им се свиѓа на луѓето, квалитетна пејачка песна со емоција. Ето тоа можам да кажам. Дали мислите дека секој пејач кој што еве гради кариера, има направено голема кариера, мора да има балада? Да. Да. Не мора, ама Генерално големите пејачи имаат балади убави. затоа и се големи зашто има луѓето емоционално зашто да се врзат некако за нив, знаеш? Некако кога спомени тебе лично како особа те врзуваат за некоја песна, тоа и пејачот што ја пее песната го прави да е повеќе да трае, повеќе да го сакаат луѓето затоа што како што се врзала за песната емоционално во некој период од твојот живот,
Така се врзуваш и за пејачот и нели носталгија кога слушнам песна што сум ја слушал пред 10 години, па ме навраќа назад во времето, вика тоа се душевни сетила. А зашто некои песни се слушаат и после 10, после 20 години, а некои Па затоа што песни имаат душа. Денешниве песни се слушаат повеќе од 10 дена, што мислиш ти? А, Па не имаш. знам, тоа треба да ви го кажа по Многу ретко. Луѓето генерално сега слушаат затоа што како што кажа Давор се враќа тој тренд на стари песни. Тие песни имале душа, денешниве песни да А не може би и друго генерализирам време. сега, но Може би друго многу време. кратко се слушаат некако. Затоа ќе целиме ние да направиме нешто што ќе биде со душа, да биде емоционално добро, луѓето Но да и си тоа може не да се значи врзат дека ќе тоа се слуша песната 20 години. Тоа не мора да значи нормално. Знаеш зашто? Не можеме ние да ciljаме на тоа, сега дека ние наши песни подвајаме. Порано по старите генерации може да потврдат, така било. За да слушнеш некоја песна што ти се свиѓа, мора да помине на радио, мора да на телевизија да слушнеш или на касета да купиш и така натаму. Значи не си имал прилика константно да слушаш иста песна. Например, еве ти ме познаваш, мене кога ќе ми се свига некоја песна, јас ја вртам 24/7 едно месец дена ја слушам константно само таа песна. И логично е дека ќе ми здосади, ама замислиете да ти се свига толку многу некоја песна и ти да можеш само еднаш у денот да ја слушнеш. Знаеш, може би и до тоа е. Сега ќе ти излези на TikTok 100 пати истата песна и веќе кречеш леле оваа песна. Ама тоа е. Да. Да, можам да кажам дека за тоа сте во право. Како е во право од кај тоа? Па во право сте дека некоја песна ако повеќе пати излезе, веќе на човек му се досадува. Ти прва се снимаш со сите трендови, Марија, ти си трендсетер. Добро, тоа Маре, е. ти ги поставуваш Ти ги трендови. поставуваш Тоа е новите нормално трендови. кај мене. Сака уште едно интересно прашање да ве прашам. Немој само да ме Кој- пишувате за ова што цупкам со нозеве вака плис, пошто јас генерално таков сум, се си правам вака со нозеве, не можам мирен да седам. Колку е битно музичкиот продуцент кој што ја обработува песната, колку е битно да се совпаднат истите карактеристики со тој што ја прави песната. Бидејќи еве на пример вие сте млади, колку 24 години имате. Добро. 24 години имате и вашиот музички продуцент е исто така млад. Он е и помлад од нас. Он е помлад од вас. Ама е талентиран многу, Андреј Николов, Андреј Ник. Битно е, сме работеле со доста продуценти. Не ми се свиѓа, кога ќе влезам, ви он знае, кога ќе влезам во студио, не ми се свиѓа ќе седнеме да работиме сега, на пример влегуваш во глува соба да пееш и така натаму. Уопште не ми се допаѓа енергија на продуценти. Значи седнува и кода не му е до живот. Испеј, од поново сврти. Ајде, иди дале. Друго, терца тука испеј. Ајде, добро е, не е добро, кажи ми што да сменам, дали да Шаблонски променам нешто. работат многу луѓе, тоа е. Како да име грешка. преку, да не ти кажам што, од таа работа, оваа работа е креативна работа и се работи со љубов. Зависи до продуцентот и до пејачот, ама како зрачиш тако и привлачиш, нели викаме? Да. Ние сме Че работеле мора да со се многу совпаднат продуценти. енергиите на продуцентот и на пејачот. Многу работи играат улога, бидејќи луѓето мислат сега извадиш песна и мислат дека така ти само си извадил, не знаат која е позадината, значи колку треба работи да поминеш за таа песна да ја извадиш. Значи тоа не е процес сега јас ќе направам супа за 5 минути, значи има доста работа и музиката е генерално не е баш најлесна работа. Значи треба доста креација, доста И многу размислување. љубов да имаш, многу да сакаш И да го правиш тоа многу за да одиш напред. Сме работеле со доста продуценти, еве, ама овој продуцент до сега гледаш најмалото, најубаво пиле. Најмлад, ама најдобар. Добар, кажи ми, како се чувствуваш кога дозна дека ќе бидеш во дел од жирито на Хајп Звезда? Па види, тоа многу случајно испадна. Јас некако како и да не сакав да го правам тоа, сега ќе ти кажам зошто. Осекав премногу голема одговорност со такви имиња да бидеш заедно, да имаш и право да делиш коментари и така натаму со луѓе кои што имаат по 30 плюс години кариера, знаеш, не е се едно. Еви тебе како новинарка не би ти било сигурно се едно да стоиш пред некој што е многу постар, поозбилен од тебе, пошто ти си нели на почетокот и супер си ја вршиш работата, али си на почетокот на оваа новинарска кариера и супер ти оди. Меѓутоа има одговорност голема и затоа најмногу имав некако трема, да ти кажам, полесно ќе ми беше да излезам да пеам, да се такмичам, на пример, многу помалку трема ќе имав, иако не мислев дека така ќе ми биде, али стварно имав многу трема и многу голема чест и задоволство ми е што сум дел од тој шоу програм. Ви благодарам, Давор и Давид, што бевте дел од Хајп. Фала ти на тебе. Ние се гледаме во наредна прилика.